Исто така важно ќе го почнам подкастот со информација за врска со процесот против Љупчо Палевски Палчо, се уште председател на политичка партија Десна. Неговата функција е во мирување. Значи, тој не е тргнат од председателска позиција, немаме право да го симнеме од таква позиција, немаме да го симнеме. Јас сум ВД председател, значи привремен заменик на Палчо, вршител на должност на функцијата председател на политичка партија Десна. Што случува со Палчо? Ми се јавуваат од повеќето од странство наши македонци загрижени, затоа што го следеа и на подкастов, го следеа и на други подкасти. Имаше неколку подкасти кои што ги организираше Палчо и неговата екипа, тогашна задолжена за медиумски настап. И ме прашуваат докаде е, што е, треба ли да се собираат пари, да пуштаме жалба до Страсбур. Знаеме дека е невин, те ова, те она, сега. Да скратам, маки да не ми се јавуваат, нели, може да се слушнеме, ама ќе дадем информации. Така што кога некој од нив ќе ми се јави и ќе ми направи муабет, ќе си правиме муабет за нешто друго, нема да се повторувам по 100 пати што се случува со Палчо. Ние од Десна сме директно, нели, заинтересирани тој процес да се заврши, што е можно побрзо. Не за друго, затоа што останува една дамка, а така го направи, го дигна на такво ниво како Палчо да е единствениот и основач на политичка партија Десна и единствениот да е во Централниот комитет, единствениот да е во Извршниот комитет, единствениот да е во Конгресот на политичката партија Десна. Ние сме цел тим, и тогаш бевме тим, додека беше Палчо тука, додека функционираше во партијава. Со тоа што тој си беше председател, ние си имавме комисии различни за извршување на партиските активности. Ги извршувавме тогаш одлично, затоа што не бевме оптоварени со овакви бочни удари, валкани удари, валкана игра на власта, валкана игра на Курто и Мурто. Зошто? Затоа што информацијата дека Палчо е екзекутор, идеолог, извршител на грозоморното убиство на Панче Жежовски и на Вања, малата Вања.